граѓани, корисници и сите присутни. Мене славува особена чест и задоволство што денеска ќе го пуштиме во употреба вториот дел од реконструкцијата на внатрешниот дел на објектот. Сметам дека секоја година значително се подобруваат условите за сместување во дома за стари лица за Фисајка. Пред една година беше пуштен во употреба реновираниот дел од гериатријата и тогаш пред вас ветим дека ќе продолжиме да инвестираме и во други просторији, се со цел нашите корисници да бидат задоволни со нашите услуги за сместување кои ги нудиме. Реновираниот дел, така наречен прв реон, што денес ќе го пуштиме во употреба, број 13 соби, 12 туалети и едно купатило, освен во прв реон, реновирани се и три купатила. И други работи со вкупна вредност од 3 милиони и 600.000 денари, средства обезбедени од сопствените приходи на дом. Нашата стратешка цел е на нашите корисници да им обезбедиме активен социјален живот, квалитетни здравствени услуги и добри услуги за сместување и ова се обидуваме да го реализираме. Со нашиот финансиски капацитет кој го имаме, но за да можеме да го зголемиме квалитетот на повисоко ниво, ќе ни треба помош и од други субјекти, како што се Министерство за труд и социјална политика, Обштината и други субјекти. Исто така, ја искористувам оваа прилика да ви известам дека во јануари имаме склучен договор за соработка со Обштината, со Обштата болница Куманово за визита на интернист и психијатр. Согласно склучениот договор, истите еднаш неделно ќе ги прегледуваат корисниците. Како што знаете, нашата зграда е релативно стара, изградена е во 1978 година, затоа ние согласно годишниот финансиски план за 2016 година имаме планирано и 2 милиони и 100.000 денари за реконструкција и ќе продолжиме со реновирање на други простории.